Македонски медиа сервис. ММС.МК. Моја општина. Разиграни водоскоци, светлосни ефекти и игри на вода кои се повторуваат на секои 9 минути ја красат реконструираната фонтана во паркот во Свети Николе, која е ставена во функција во вистинско време со првиот ден со високи температури. Таа топла вечер кога се најдовме со камерите во Свети Николе, паркот беше преполн со млади родители со деца, повозрасни светиниколчани, но и гости на градот, кои дојдоа на моторијадата. Фонтаната која, иако изградена пред 9 години, не беше во функција. Ветив на нашите сограѓани дека мораме да ја ставиме во функција фонтаната во градскиот парк, каде според неофицијални податоци негде над 200.000 евра беа вложени. Сега вложивме уште 3 милиони денари плюс, за да можеме фонтаната да ја прикажеме во светло со кој сите ќе се гордеат, светиниколчани и јас, нели, како градоначалник. Според првите реакции се позитивни. Имаме прекрасна фонтана која баш сега во овие летни денови ќе ни биде вистинско освежување. Фонтаната, иако изградена, никогаш не беше ставена во функција. Базентите, сите овие базенти што се внатре беа длабоки. Крајниот базент беше со длабочина метар и 60, што не прилега на никаква фонтана. Значи, безбедносните услови беа на минимално ниво. Прво што направивме, ги потполнивме сите овие базенти, мини базенти што се, комплетно нова инсталација со нови пумпи, овие игри на вода, фонтаната што ја направивме и навистина, еве, овакво прекрасно издание, значи, јас навистина се гордеам дека Свети Николе конечно го доби новиот лик со оваа фонтана. Моја општина. Македонски медиа сервис. ММС.МК.